Добро утро, почитувани слушатели. Токму е 8 часот и 11 минути. Ние сме во Македонија. За разлика од нашите властодржци, за разлика од Љупчо Николовски, министерот, односно вице-премиерот за борба против корупцијата, кој е во Дубај. И за разлика, нормално, Драги Рашковски, десната рака на премиерот Зоран Заев, кој во овие моменти е во Мексико. До пред само 4 часа ние бевме, пред само 3 часа, се извинувам, ние бевме затворени и бевме во карантин. Додека ние сме затворени, нашите владетели уживаат по белиот свет, на своите скапи одмори, во своите скапи хотели. А сето тоа го прават со нашите пари. Не, ова не е тема на нашата емисија ова утро, но ова е само подсетување за реалноста во која ние живееме. Реалноста на еден олигархиски систем, кој како да е излезен од некоја книга на Орвел и Хаксли, олигархиски систем кој владее со обичниот човек во Македонија, кој никако да се ослободи. Ово утро разговараме за еден реален проблем, а тоа е проблемот со еден нов закон. И мој гостин е Александар Бежовски, адвокат, инаку кој пред два дена поднесе иницијатива против законот за спречување перење пари и финансирање на тероризм. И не... Зошто вас ви пречи толку перењето пари, господине Бежовски? А вака сега мене не ми пречи перењето пари, јас секогаш сум ги поддржувал институциите кои што се борат против криминалот, сум бил дел во минатото од тие институции, но сметам дека со овој закон, кој што не е нов, е прилично стар, 2018 година е донесен, има измени некои, ситни 2019-2020, и со овој закон, значи токму на тоа се однесува иницијативата, се крши уставот, законот за адвокатура и европските конвенции, Европската конвенција за човекови права, која што е дел од нашето домашно законодавство. Во кои делови се кршат сите три овие нели клучни елементи од правниот систем, и што е она на што вие најмногу забележувате? Каде е проблемот, особено за вас како адвокат? Па не само како адвокат, добро, иницијативата моја конкретно се однесува на адвокатурата и нели нашата служба, јавна служба и независна, која што е гарантирана со уставот, и повредата на човековите права. Значи, каде е повреден уставот конкретно? Повредата на уставот се однесува на членот 53, каде што се предвидува, односно се пропишува дека адвокатурата е самостојна и независна јавна служба, која што обезбедува правна помош и нели добро врши некои јавни овластувања кои што може да бидат определени со закон. Повредата исто се однесува и на слободата и тајноста на општењето, писмата и другите видови на комуникација, каде што се дозволува надвор од било каква кривична постапка управата за спречување, управата за финансиско разузнавање да прави увид на истите. Како тоа? Да прави увид во вашите документи, сега, во вашите... Значи, само да ги наведам повредите и ќе навлеземе конкретно во темата која што е предмет на иницијатива пред Уставен суд. Повредата исто се јавува и на неколку членови на Законот за адвокатура, тоа е членот 2, каде што нели и согласно Уставот, таа е самостојна и независна јавна служба, која што треба да обезбеди правна помош, нели? И исто така повредата се однесува и на членот 15, каде што е пропишано дека адвокатот слободен, односно адвокатурата, адвокатот, адвокатското друштво, како сакате, дека се слободни, самостојни и независни во рамките на законот, во начинот на вршење на својата дејност. Потоа е повреден членот 17, каде што адвокатот не може совесно и стручно да ги врши своите работи согласно законот, кодексот, нели, на однесување етичките, морални, професионални норми. Повреден е исто така членот 21 од Законот за адвокатура, каде што адвокатот на еден начин може да биде повикан на одговорност, односно казнет со глоба поради начинот на кој од управата за финансиско разузнавање, поради начинот на кој што ја врши своја. Ја дава своја правна помош.
Па начинот на кој можете ли ова чекате е се добро, но можете само ли на човечки да ни го преведете? Сега вака и член 22 е повреден, каде што не е допуштено да се вршат истражни действија во адвокатска канцеларија, истражни действија према клиентот кој што се доверил во адвокатската канцеларија, нит па може да биде уапсен, и сето тоа е дерогирано со овој закон, и конкретно ако ме прашувате со човечки речник, значи адвокатурата е невозможена по устав и по закон, самостојно, тајно, во заштита на интересот на странките, да ги чува тајните, да ги спроведува и да дава квалитетна правна помош, која што е по устав загарантирано човеково право, која што е загарантирано согласно Европските конвенции за човекови права, Европската конвенција за човекови права и Законот за адвокатите. Ова значи дека вас адвокатите практично сега ви наложуваат да бидете кодоши кои ќе ги кодошат своите клиенти. Е, така, тука имаме еден член 63 кој што исто е многу спорен, каде што вика дека повикувањето на оддавање на деловна тајна не може да се прифати како основа да се обезбедат и достават податоци, информации и документи кои што ги бара управата за финансиско разузнавање надвор од судска постапка. Значи ова не е ниту предистражна постапка, ниту истражна постапка. Значи во рамките на своето работење како државен орган може да ви се обрати управата за финансиско разузнавање и вие сте должни по нивниот закон, кој што е неуставен, да ги доставите те информации. Тоа значи, како што кажавте вие, дека во овој момент по закон ние сме кодоши на своите клиенти. И тоа е недозволено. Добро. Ако еве сега хипотетички за уште подобро да ја објасниме ситуацијата. Да речеме дека вие сте адвокат на Орце Камчев. Иако не сте. Не друг адвокат сега има Орце Камчев, да, но да. Па и на Заев му бил истиот адвокат. Да, се работи за значи, господин. Тоа е прво јавна служба каде што вие не можете да одбиете правна помош на било кој, освен ради одредени причини. Значи, било кој да се обрати, кај кој адвокат, должни сме по устав да дадеме правна помош. Е, сега треба погледнете каква пропаганда се врши, овој му бил адвокат на овој. Добро, за волја на вистината и Медарски цело време го напаѓаат за тоа што е близок, нели има клиенти од СДС, ама јас сметам дека не треба да биде така. Не, видете вака, сега тука би дал за белешка, треба јавноста да биде свесна дека поделеното општество црно-бело ги прави адвокатите да бидат поделени на црно и на бели, кое што е страшно лошо за самата фел. И често се случува и самата комора да биде плен на победниците так, на парламентарните. И секогаш комората ја презема власт. Така изгледа. Така е. Но, да се вратиме на тоа. И еве сега, доколку адвокатот на Орце Камчев, кој е обвинет за перење за пари, го повикаат. Па не мора да го повикаат, може едноставно да му се најават надвор од било каква процедура, која што е забранета со законот за. Да му влезат во канцеларија. Да му дојдат, ама он има и обврска по овој закон да размени информации и да достави за сомнителен клиент, пошто во моментов реално тој, е сомнителен. Наместо, тој е платен да го брани, значи, Орце Камчев, тој платен, ќе го подоши. Се крши пресумпцијата на невиност и сега вие по овој закон информациве и работите кои што ви се доверил вашиот клиент, во овој случај Орце Камчев, работите кои што му ги доверил. Хипотетички случај, да може да биде било кој во нашата значи, земја. Ама не, видете што е проблемот. Проблемот е кога со истиот проблем ќе се случи некој многу посиромашен човек. Значи нема како да се брани. Еве да речеме Орце Камчев, како што и вие спомнавте во вчерашната емисија, да, има прилично капитал со кој што располага. Ние по закон, значи може би сме еднакви, ама секогаш има некој кој што е поеднаков во овој случај. И сега со овој закон адвокатов е обврзан да извести управата за финансиско разузнавање за перење пари, пример кој што ги стекнал или му се доверил клиентот дека Бежовски, има ова, некој. Овој закон многу малку наликува на еден на едно демократско општество. Ова ме подсеќа на руската чека од времето или на сите оние служби во ДДР, каде што вие буквално ви се наложуваат на една институција која не е обвинителство, која не е судска, која е дел од извршната власт. Во состав на Министерството за финансии да врши истражни действија, конкретно во овој случај во адвокатска канцеларија. Значи, тука има и други повреди за други фели, но јас конкретно се осврнувам на мојата фела и мојата работа. Затоа што се уште сме сведоци дека определени политички структури си дозволуваат
покрај тоа што законот нели широко може да се толкува, да дигнат телефон и да нарачаат редовен или вонреден надзор, поготово кај адвокати. И со тој редовен, редовен надзор, вие ќе станете практично мета на службите кои... Ама не само со редовниот надзор, законот ве обврзува во овој случај, да речеме, кога еве има некој сомне за перење пари, да направите анализа со информациите кои што ги немате, ризик, анализа на ризик кој што во... Пошто сум работел во служби, знам како се работи, какви информации треба да се има, вие да направите анализа на ризик дали некој клиент, било кој, не мора да биде во случајот за Орце Канчев, дошол кај вас у канцеларија да смени управител на фирма и вие треба, ако посумњате по било кој основ, дека он може да пере пари или не знам што, да го пријавите во Управата за финансиско разузнавање, повикувајќи се на овој член 63 од оспорениот закон, кој ше окрши уставот од старт. Е сега, ова акумулација на моќ во извршната власт, моќ која по природа не треба да и биде во рацете на извршната власт, затоа што доколку нема извршна законодавна и судска власт, поделбата на власта, тоа практично значи на човечки јазик, јас од политиколошки на човечки да преведам, тоа значи дека нема демократија. Да нема, затоа и во иницијативата наведувам дека е повредена темелната вредност на уставот, демократија, слободи, човекови права, се создава една институција со самото ова која има монструозна моќ во своите раци, моќ која може да биде злоупотребена. Да, ова многу ме подсетува на УБК. Да, на неславната УБК која што заврши како злосторничко здружение во историјата негативна, нели, на Македонија. Е сега, овдека во овој момент, значи, има истина, многу слични надлежности во врска со овие истраги, освен што нели не може да апсат УБК, често се случуваше да апси луѓе, кога нели не им се истомисленици, и го доведува во прашање, нели еве вие се актуализираше состојбата со АНБ, како овие луѓе кои што работат во АНБ и се преземени од Управата за безбедност и контраразузнавање, имаат морално, етичко и било какво право да работат там, пошто биле дел од одреден систем кој што има првостепена пресуда дека работел на принципот на злосторничко здружение, нели ги злоупотребувал сите исти механизми кои што ги имало заради определени интереси, заради лично богатање и така натаму. А сега оваа институција за финансиско разузнавање, што е сега, луѓето кои работат там, овие кои сега ќе влегуваат кај адвокатите и ќе ги прават кодоши, тие доаѓаат од поранешното УБК? Не, тука тоа е управа во состав на Министерството за финансии, порано било некоја дирекција за перење пари, значи може нели било кој да се вработи. Мислам дека нели може би нема такви некои структури од УБК, но не знаеме, немаме увид ние кои се вработени там. Ја ги повикувам сите парламентарни партии, нели, посебно да стават фокус и на, без разлика дали се опозиција или позиција, кои се вработува во тие слова. Но следното прашање кое мене ми се поставува во оваа институционална кармкаша е, од каде тоа Фатмир Бесими сега почна да води истраги? Зарем не е тоа нешто што би требало да биде во надлежност на Министерството за внатрешни работи? Или пак, може би на УИП, но не може да биде ова во надлежност на едно министерство кое треба да ја чува државната каса. И тоа е основната работа на Министерството за финансии. Па не, ја мислам дека се измешани работиве многу. Обидот е да се поделат некои надлежности од кои што произлегува од УБК, да се раздробат во разни управи, институции, нели, АНБ, УФР и не знам како уште ги викаат, кои што веројатно тадори ни во извршната власт не знаат колку ги има, и при тоа им се даваат по тие некои европски вредности знаменцинја, им се даваат надлежности кои што се навлегуваат тадори во судската надлежност. Не само овие закони што ги повредува, и законот за кривична постапка го повредува, значи овој закон за Управата за финансиско разузнавање. Имате поддршка од колегите за се ова? Па видете вака, јас разговарав со комората по ова прашање, не знам зошто не поднеле иницијатива и не можам да чекам телата да донесат одлука, затоа што сметам дека ова е многу битно и треба итно Уставниот суд да го реши. Неформална поддршка од колегите имам, но вие знаете дека ние живееме во едно црно-бело клиентелистичко општество, каде што реално и адвокатите кои што треба да бидат бранители на уставноста и законитоста се, за жал, подведени на ниво на обични клиенти, башка со овој закон како обични кодошини.
Адвокатската комора би требало да реагира во секој случај на сеја. Јас се надевам на поддршка, нели, им даваме еден кредит дека заради гломазноста, дека размислува, дека ќе ме поддржи фелата, дека уставниот суд подитно ќе земе да го решава предметот, дека ќе ги поништи одредбите во овој случај кои што се однесува на адвокатурата, ќе донесе решение со кои што ќе се запре извршувањето на поединичните акти, значи и дејства кои што се преземени према адвокати и адвокатски друштва, затоа што со тоа се крши уставот, темелите на уставот се подриваат. Во овој случај, значи, ние буквално во овој момент адвокатурата е како уставна категорија поништена со еден обичен закон кој што е веројатно донесен во големо брзање. Можеби во голема желба за преграбување на моќ. Па добро, секако реално овој закон дава определени неограничени моќни на определени луѓе кои што работат таму и некои луѓе кои што си дозволуваат да се јават и покрај тоа, нели, лошиот пример кој што може да го видат како заврши Сашо Мелков, се уште си дозволуваат да се јават и да нарачаат определени. Не, кај нас, истраги. Кај нас се јавуваат вчера дури и официјално, потврди премиерот Заев дека се јавувал да пропушти луѓе, дака полицајката со убав глас, да го цитирам премиерот. Тоа е повреда на излупотреба на службената положба. И тоа е повреда на излупотреба. Па кривично дело. Па злупотреба на службена положба. Значи премиерот не е воопшто надлежен директно за тој службеник. И знаете што е најголемата трагедија? Најголемата трагедија е што полицајката била доследна на тоа што го работи и пишала белешка дека лично премиерот и се јавил и го побарал тоа од неа. Во овој случај, една обична службеничка на граничен премин, која зима помалку од 500 евра плата државна, е институционално поодговорна. Ама и треба да биде. Треба од оној кој е на врвот на системот. Ама треба да биде. И кој не смее да си дозволи да се јави на граничен премин и да рече, пуштете ги да поминат. Не правилно постапила службеничката, тоа е многу битно. Не постапиле правилно во УБК на времето и сега веројатно во некои други институции не постапуваат правилно, каде што имаме јавувања од определени политичари за определени прашања. Бежовски, имате ли можеби поддршка од меѓународниот фактор околу се ова? Сте контактирале ли со амбасади? Не. Знаете, не, во Македонија без амбасади не може да се заврши никоја работа која е поврзана не, со демократија. Не, видете вака, значи, за ова немам контактирано со амбасади, имам можеби неформални разговори луѓе кои што работат некои слични тематики. Периодов, пошто се отвори едно прашање кој што премиерот имаш изјава за безбедност, не знам дали се сеќавате кога најави дека, кога го отвараше реновирањето на Скопскиов кеј, така, имаше некоја изјава за безбедност, за нарушена безбедност на нашата земја, која што од новинарите беше бегло пренесена и после тоа за неколку, не за неколку дена, наредниот ден веќе никој ништо не зборуваше, после тоа гледаме дека е нарушена, АНБ дала некоја информација и дека е нарушена безбедност поради бегство на некои политичари. Лично ја не мислам дека, пример, ако е рушењето на владата на Заев, дека е безбедностно прашање. Затоа што СДС е голема партија, веројатно има друг и да го срушат Заев, нели, политички зборон, има друг кој што може да го наследи во самата партија. Ма не, знаете, кога останувањето на еден политичар на власт е безбедносно прашање, тоа значи апсолутизам. Значи безбедносно прашање. Тоа е креирање на монструм реално. Тоа доаѓаме, знаете исто како доаѓаме, еве кога спомна меѓународната заедница. Меѓународната заедница го креираше Осама Бин Ладен. Ќе ве подсетам. Добро. Го креираше и Груевски. Ќе ве подсетам. А, да, да речеме, Осама Бин Ладен беше огромен соработник на... Ето така. Значи, често се случува да сгрешат. Ама, затоа сега го спомнав Груевски ради посвежа историја, нели, која што ние имаме. Како технократ кој што имаше страшна широка поддршка од меѓународната заедница, дојдовме у ситуација да биде меѓународната заедница срушен да биде од неја. Значи, сега ние се доведуваме... Може би истата судбина и Заев ќе го... Ама, јас најави во едно гостување дека Заев ќе падне веројатно на корупција, што еве го гледаме секој ден.
Сега во Дубај не знам што се случува, дали има некој роден ден, може би прослава за милионче. Во Мексико дали се носат, дали е проверен Рашковски, управа за финансиско разузнавање, дали го проверал, дали го претресла. Да, знаете, дали носел, што носел во много во, е, много во торби? Чудно, много е чудно кога во март, месец кој не е баш соодветен за одење на одмор, особено па за обичен македонец. Не познам ja некој што знам, во март има во Зимбабве отидени, значи има, да, не знам се. Но дестинациите на кои одат Љупчо Николовски и Драги Рашковски се многу интересни. Дубај, да не заборавиме дека е офшор зона, каде што дури се гарантира и огромна тајност на основачи на компанији и така натаму, и може да представува некаква зона за перење пари, за тероризам, може пари. Тероризам финансирате, од друга страна, од друга страна, Мексико е во делот на Латинска Америка, која е многу полозна да по трговија со наркотици. Не мора да биде Мексико, значи од Мексико може многу лесно да се прелета до Белиза, да речеме, до тие блиски таму. Еквадор, Колумбија. Земји кои што се на листата, ризични земји, конкретно од управа за финансиско разузнавање. Еве, зошто управата за финансиско разузнавање, ќе прашам јавно, зошто за тајла во овие случаи? Мислите дека постои веројатност дека ова се софистицирани финансиски операции, а не одмори на овие двај, ова се левата и десната рака на заедно? Не, јас поставувам прашање, значи, легитимно е да се сомневаме во секој. И пресумпцијата на невиновност секако да не се прекрши, но е сомнително ова кога се отвори еден вид афера и во медиумите блиски до Заев за работењето на Рашковски. Дека сам на себе си дал пари практично. Па добро, тоа не му е прв пат, и во минатото имаше слично со некој таму. Да, беше со провизијата со... Или не знам што, па тоа, да, еден куп. Со Леонардо, да. Но некако се заштитени сите овие луѓе, знаете. Не е проблем, во секоја власт има корупцијски скандали. Сегде каде што човекот зависи нешто од некој човек, тоа може да се случи. Но доколку власта самата ги филтрира тие корупцијски скандали и самата преку својот имунитет ги исфрла овие луѓе, тоа ке, еве сега имав слушна, во Германија имаше ситуација да си поднесуваат оставка пратеници, мислам, беа? Да, да. Затоа што преговарале за маски, беше конкретното прашање, да, за 250.000 евра. Никога. Да, и земале некаква ситна провизија од компанијата. Ние не зборуваме тука за провизија. Ајде да не одиме подалеку. Значи, што го спомнав безбедносното прашање, кое што го спомна премиерот и не го објасни, заради регистрирање на некоја верска заедница. Значи, треба јавноста сепак да биде информирана какво е тоа загрозување на безбедноста, пошто ние сме и НАТО земја. Значи, чиме е загрозена нашата безбедност, загрозена и НАТО безбедноста, или пак може би ради НАТО безбедноста е загрозена наша безбедност, треба тоа да одговори. И има едно друго интересно прашање, зошто управата за финансиско разузнавање не постапува по барање на таа меѓународна заедница да испита 10 ентитети, не знам што точно се, дали се фирми или не знам што, за наводи за перење пари. 10 ентитети за перење пари кои што се поврзани и доаѓаат од некоја источна земја каде што има некој екстремизам, сомневања, докази за финансирање на тероризам и така натаму, така натаму. И зошто, значи ова е ексклузивна информација која што споделувам со вас, зошто ако има такви некои информации, не постапува управа за финансиско разузнавање, и дали постапува и АНБ по истото праша? Не, АНБ очигледно се бави со други работи. Е, сега, ние знаеме, нели, да не навлегуваме многу во историја, во, не знам, геополитика, дека Македонија е буре на Балкан, буре барут на Балканот. И сега, дали некоја институција која што институција или држава или не знам што, која што финансира, има и основани сомнинија, нели, дека финансира тероризам и други работи, за да наруши НАТО безбедноста, ја таргетира Македонија како слаб систем. Тоа е прашање. Ова е навистина важна информација, информација за која институција треба да се замисла. Самиот премиер имаше изјава, значи, еве, јас ги повикувам новинарите кои што... Мене воопшто не ми е јасно ако некој се занимава со аналитика, зошто и после изјавата на премиерот не го прашува премиерот да дообјасни зошто и како. Штат не му кажале така. Зошто и како. Не,
Македонија, новинарството се сведува на тоа, вие од штаб да добиете некаква... А еве, значи, не е новинарството, каде се шарените, еве, да речеме, како борци за човекови права, да реагираат по однос на прашањево за кршењето на устав. Владко Василј, огромен поздрав до него, доколку не слушао во утро. Ама сметам дека имате искусство. Дел од некаков PR систем. Си зема одредена плата. Петрица Рачини, исто така си се хлеби. Убаво имаме една плеада на шарени револуционери кои денес се шарени функционери. Политичката доследност во Македонија одамна е заборавена работа Бежовски, но она што ме загрижува е токму ова кое ти го говориш. А еве, како човек кој порано работел во безбедносните служби, можеш и да ми одговориш зошто толку много функционери на власта не добија НАТО сертификати? За тоа, видете, не можам да ви одговорам. Прашањето е многу комплексно и се влече уште од минатиот систем, таа дори пред 20 на години. Затоа што ние сме произлезени, за конкретен случај детално не можам да ви одговорам. Зошто не добил конкретен функционер, но суштината можам да ви одговорам. Затоа, па и суштината ме интересира. Затоа што како излезени нели држави од минатиот систем, нашите функционери, политичари во пред 20 на години, може би сега, значи немам информации, соработувале со источните тајни служби, кои што директно се нели спротивно на интересите, работа спротивно на интересите на НАТО. Е сега, пошто ние покрај тоа што декларативно сите наши партии биле за ЕУ и за НАТО, структурите внатре, таа така наречена длабока држава која што сега сите обожаваат да спомнуваат, структурите внатре ги кочат тие реформи ги кочат затоа што они се свесни дека ќе ги изгубат привилегиите и влијанието во општеството кое што нели се распаѓаше. Е сега, тука си имаат сама кривица и западните служби, да ги кажеме, западните наши партнери, кои што по одредени прашања соработуваат со тие служби. И тие служби, мислеќи дека одработуваат за Запад, ќе бидат привилегирани да не одговараат согласно, не мора меѓународни закони, согласно законите на Македонија. Тоа го успеваа они да го направат по определен еден куп голем број прашања, да речем. И ние се влечеме со евроинтеграциите, 20-30 години и сега истото прашање кое што еве сметам дека е безбедносно прашање, треба премиерот да одговори зошто нема да влеземе во Европска унија и која е стратегијата која што ќе да спроведеме како државата понатаму. Бежовски, да, тоа е во ред, тие соработувале со источните служби. Но има таму и млади луѓе. Еве да речеме Бојан Маричек, кој е немам информација, министер, не знам, да, министер за Министер за правда и кој е навистина млад, тој е помлад меѓу мене и вас е некој. Добро, ама видете, значи законот кој што го минираше длабоката држава предвидуваше дека луѓе кои што се нивни блиски роднини на тие кои што работеле во тие служби, барем мислам дека прво колено, тој закон падна на уставе, ќе не можеше да работат во државна администрација и немаше да можат да се занимаваат со политика. Тоа беше дел од реформите кои што ние требаше ги спроведеме како Латвија и Естонија, кои што беа минирани од таа длабока држава. Еве, имам еден коментар од слушател кој вели: што се замарате со политика, идете у Мексико. Или Дубај. Дубај е поблиску. И потопло е. Па не знам. Ама да, знаете, но... Па да ги поздравиме нашите слушатели во Мексико и Дубај. Да, ние имаме онлайн радио стрим на lider.mk, можат да кликнат слуша и да не слушаат и во Мексико, и во Америка, и во Јужна Америка, а доколку имаат интернет и на Антартикот. Се надевам дека немаме некој функционер таму. Исто така важно прашање во однос на безбедносните служби се оние реформи кои толку долго се најавува и во АНБ, и во нели ОТА, новата институција за прислушкување. Ама не може да има реформи ако менталитетот не е сменет на тие луѓе. Многу е, тоа е интересниот дел. Не може системот да ги контролира? Па гледате дека не може, баш кај законите се килави и некои работи оставаат сива зона да делуваат надвор од сите процедури правни конкретно за кај што се кршат човекови права. Во однос на службите јас имам судски процес против мене, затоа што објавив документ со класификација интерно, но документ кој сведочи за класичен фалсификат на безбедносните служби. Да, и тоа е прашање кое што треба да се фокусира, не само стручната фела, не само и судиите или адвокатите, да речеме, тоа треба општо да се поведе прашање во јавност. Е сега, да ви прецизирам што се случи.
има човек кој работи во УБК и аплицира да работи во АНБ. И тие му прават, нели, безбедносна проверка и во безбедносната... Ветинг, така речи. Ветинг, да. И во безбедносната проверка него го минираат, велат дека тој не ги исполнува стандардите. Зошто? Затоа што неговиот татко бил председател на организацијата Тврдокорни, која пак... А дали има пресуда против неговиот татко? Само секунда. Која пак била дел од терористичка организација. Татко му не само што не е председател на Тврдокорни, татко му не ни членува во таа организација. Па е, во овој случај, значи, е класична злоупотреба. Е, класичен фалсификат. Е, сега, и овој млад човек, поради тој фалсификат, врз неговиот татко, го... Нели, како ама се... гледате вие, тоа повикување, повикување на безбедност, значи е вие да давате конкретен само пример. Секунда да ви го докажам примерот. Е сега, истиот овој млад човек има добиено сертификати на неколку меѓународни организации неразузнавачки, во кои членува нели МВР, и тие меѓународни сертификати кои ги поседува од Германија, од НАТО, од и така натаму, нигде не било проблем нотиран до сега, а проблем е за Виктор Димовски и за АНБ денес. Тука можете да го добра, видите парадоксот на системот. Дали Виктор Димовски има сертификат НАТО? Мислам дека во овој момент се уште не е стигнато до него. Па добро, јас имам чујано некои спекулации, нели, во врска со неговото работење во минатото, структурите неформални во управата на кои што се припаѓал и така натаму. Тоа Викиликс го откри? Гледајте вака сега, што е битно да ви кажам. Ние во моментов имаме закаснета реформа на обштеството. Ова сега што го зборуваме требаше да се случи пред 20 години. Со право може би Европската унија не кочи во сите тие области, но ние не смееме да си дозволиме по таа флоскула, да речам, безбедносна закана, да ги злоупотребуваме и да ги кршиме човековите права, зборам за институциите конкретно, да ги кршат човековите права кои што се загарантирани со Устав и со Европската конвенција за човековите права. Тоа се случува секојдневно. Јас се веќе се навратам на свежиот пример на СУБК, каде што се прекршени огромен број човекови права, и таа пракса сега, наместо да прекине, ние ја продолжуваме. Бишовски, вие бевте, без да ви ласкам, и да го... Вие бевте, веројатно, првиот човек кој излезе и јавно говореше против УБК, конкретно. Против УБК и против незиниот, сега веќе... Поранешен директор. Поранешен директор, а сега... Осуденик. А сега жител на затворот во Шутка, Сашо Мјалков, вие прв се кренавте. Да, во 2007 Мјалков. Година прв пат ги кажав тие аномалии, не само во јавноста, која што нели имаше една одбивност према мене, затоа што нели претежно јавноста нели има информации и спекулации дека е поврзана со служби. Имав различни нели коментари дека не си огледам лепчето, дека се мешам кај што не ми е работата. И прв ги алармирав меѓународните структури за злоупотребите кои што се вршат во самата УБК од страна на или на директорот кој што беше и политички функционер. Од почетокот нели ме гледа со некоја скепса луѓето. Не зборам за јавноста, за поради годините, може би тогаш се уште имав 28-29 години, не знам колку, ја остарев со тој проблем. И после тоа, значи, кога сватија тие, да речем, меѓународни партнери наши, дека тоа што го зборуваме точно и дека лично ги познавам луѓето, и сум направил неформална нели профил на анализа нивна психолошка, пошто работев у службите, сум работел со луѓе, отприлика знам како се работи, ја не мора да ги ставам на хартија тие работи, доволно е да размислите за тоа и ги знаете нивните слаби точки. Та дори во 2009 конкретно на тоа прашање имав разговори со некои наши со влијателни дипломати одека, каде што точно ги посочив кои се луѓето кои што може би, сега е осуден веќе едниот од нив, кои што влијае владата тогаш да работи незаконски, како што е да прислушкува, така натаму да ги злоупотребува тие податоци. И во тоа време, се покрај тоа што нели тие 20.000 колку луѓе се слушани, се слушаше и персата. Тоа е многу интересен податок. И некои луѓе остварија значени капитални... Инсайдер трейдинг, тоа е едно од најголемите кривични дела во Соединетите Американски држави. Друго. Доколку а кај нас нема ни истрага по тоа прашање, значи.
се снимаат определени фирми, учествува, има нели наводи за учество на брокерски куќи, кои што снимаа, кои што како, зошто. И со слушање на тие трансакции, тоа беше пред да падне бирзата 2007-2008, некои луѓе направија многу пари. Со употреба на оваа техника што е уништена тука, ме разбирате, во процесот, како се викаше, тврдина. Така нешто. Сакате да ми кажете, нормално е, дури малку се срамам од себе си што не ми текна до сега, дека некој може би прислушкувањето го искористил за финансиски да профитира преку следење на информации. Па не го искористил, него, конкретно ви кажувам за случај каде што имав информации неформални и тие се потврдија. И сега гледате го како се вика калкуланството на Заев. Во тие бомби, значи има и за бирзата за слушање, има како се презимани фирми. Они секвенционално извадиле работи кои што им одговараат политички, не ги отвараат тие злоупотреби во економијата, во богатењето. Може би веројатно, еве, да немале, или па може би сакаат истите механизми да звучи скандалозно што ќе го кажам, но кога беше прашањето за лустрација, нели се бараа модуси? И на крај се одбра најлошото, да се направи една комисија која беше под политичка, нели, контрола, и комисија која практично... Лустрацијата почна Килова во 2000-та година, Килова заврши. Е, сега. Имаше еден добар предлог професорката Јасна Котевски, значи едно од најпознатите интелектуалки во Македонија. Да, мислам ја следам. Автор на книгата «Комунистичка интима», која на светско ниво представува една од најдобрите книги во однос на тоа како функционира еден комунистички систем, а таа книга Јасна Котевска ја има пишувано токму низ примерот на нејзиниот татко Јован Котевски, кој бил поет. Е, сега, нејзиниот предлог за лустрација беше следен. Нас нема да ни донесете правда ако му забраните на некој да врши јавна функција. Нас ќе ни донесете правда доколку сите документи се отворат, се стават јавно. Сега има интернет, има милион платформи каде што се тоа може да се дигитализира и да се става. Истото, колку и да звучи сега ова што како кажам ја монструозно, треба и да се случи со бомбите. Зошто? Се согласен. Затоа што доколку Заев, само се извинувам да ве прекинам, е главен уредник на бомбите, тој може со тоа да профитира. Па, еве, селектирани се бомбите. Јас сум слушан, значи ни една бомба за мене не е објавена. Еве сега како ви кажам. Друга работа од ова сакам да ве прекинам преска, од јавното обвинителство не ми дадоа да направам увид во предметот тврдина таргет покрај тоа што барав. Каде го има тоа? Ми рекоа дека се уништени бомбите, има некои листинзи кои броеви се прислушкувани, така натаму, така натаму. Но бомбите, дали вие мислите дека се уништени или дел од нив? И дека не постоат? Па, јас верувам дека се уште тие бомби орбитираат и се уценува со нив. И се уценува со нив. И таму нема бомби само за злоупотреба во политиката, за злоупотреба во економијата, за презимање на фирми. Има и сексуални афери, кои што... не само што ќе го размрдаат општеството, него пола од браковите на политичарите ќе ги размрдаат. И така начинот функционираше УБК со уценување на луѓе кои што имале некој... Чув дека на Скопје веќе се продаваат и пакети. Односно, пример, доколку сакаш да си купиш бомби за одредена година, одреден период, одреден број, можеш да платиш да си купиш прислушкувани разговори на црна берза. Ова многу љубоморни сопрузи ги стави во една незавидна позиција, но практично ова значи дека ние, како обштество... Ние сме заробено обштество, се уште. Да. И нема да се ослободиме уште многу долго време од репресиите, од реперкусиите... Без помош од надвор, да. На ова незаконско прислушкување. Значи, јас им благодарам, нели, на нашите партнери кои што ни помагаат да излеземе од ова. Но ова дека имаме проблем на менталитетот. Затоа што кога некој ќе излезе конкретно прашање ве со оваа иницијатива за оценување на уставноста, не добива, еве, мислам ви благодарам на поддршката и можноста да јавно да го изјавам ова, не побудува интерес кај медиумите кои што на некој начин се поврзани со власта, да речем. Да, но тоа е проблем сам по себе, затоа што
не е во ред. Мислам, не е проблем некој да има пролевичарска, продесничарска, не е тоа проблем, уредувачка политика. Но ова не е пролевичарска или продесничарска, ова е јавен интерес. Ова се човекот. Ова, ова е темелот. И знаете, ама утре опозицијата ќе биде опозиција. Верувате ли? Ова е исто многу важно прашање во однос на ова што сега вие го работите со вашата последна иницијатива. Верувате ли дека Уставниот суд ќе пресуди правично? Знаете како се бираат судии во Уставниот суд и знаете кои се судии во Уставниот суд? Видете, сега секогаш треба да имаме верба во правниот систем. Таа мислам дека во говорот по повод пресудата на, на судиката која што го осуди Мијалков, нели имаше судијата Туфекџич, Жанета, мислам дека беше на Бектовиќ, не мислам дека да. Нешто беше, му се фати гласот на судијата кој што требаше да ја чита пресудата. Пресудата е нели многу позитивно оценета, самата изрека нели е, и воведот во пресудата е многу позитивно оценета од целата јавност, дека сето тоа треба да, да наговести нови случувања во судството, излегување од тие матрици стари и така натаму и така натаму. Па да видиме, да се надеваме и за Уставниот суд дека, дека тој бран на таа идеја на пресудата ќе ја спроведе, затоа што нели секој добар правник треба да, да ги следи и пресудите одлуките на, на судовите кои што се... Од политичките опции било каква поддршка? Па не, не, овде ка мене не ми треба никаква поддршка од политички опции, овде ка точно моето сообщение се однесува до јавноста и медиумите, поддршка од мојата фела и поддршка нели од комората, јас од политиката воопшто не барам поддршка за тоа што секоја власт е апсолутно се расипува и може да ги злоупотребува. Какви се роковите, до кога може да очекуваме Уставниот суд? Па нема рок за Уставниот суд, јас очекувам само поради тоа што правата со кои што се загрозуваат со овој закон се многу големи. Значи повредата на самиот устав и на законот е огромна и страшна и на Европската конвенција за човекови права и дека треба итно да да се состане и да донесе времена мерка, а понатаму нели да се запре решение, да се запре действијата конкретно за адвокатурата и некој друг, ако се најде од друга фела здруженија за човекови права, да поднесат иницијатива по други прашања кои што сметам дека ги повредува законот. Бежовски, неколку наврати, во неколку наврати во овој интервју ја спомнавме меѓународната заедница, ја спомнавме позицијата нели на Македонија, дека тие се единствените кои досега донеле било какви реформи овде. Она што загрижува во, во нашата земја е дека ние постојано чекаме некој однадвор да ни каже. Да, тоа е проблем кој што они го детектирале, да. Колку не сме во ред. Еве се сеќавам на оној фамозен извештај на Transparency International во кој тие јасно кажаа дека нели Македонија е на дното, на 111-то место по корупција. И потоа излезе овој интересен Љупчо Николовски, ќе го спомнам повторно и кажа па тоа е само перцепција. Да. Е сега дали може би само перцепција дека додека сите ние сме затворени, тоа е во Дубај, знаете. Па да, веројатно е перцепција. Ама не само што сме затворени, значи е многу критична состојбата со коронавирусот во моментов, може би најкритична од самиот почеток. Значи со нивото на дневно заразени и починати луѓе. Мислам, затоа е проблемот зошто во вакви тешки вонредни услови, значи, еве па да спомнеме таа национална безбедност, значи со тоа што немаме обезбедено вакцини, што се зголемуваат случаевите, па е загрозена националната безбедност. Економијата што тоне и сега некој се одмара во Дубај или во Мексико. Ово е сулудо, ово е надреално. Исто, Хонг Конг е позната дестинација за оние кои перат пари. Па да, нешто слушнавме некој информација. Им излегува документи дека наместо директно од Кина, нашите власти сакале да набавуваат вакцини. Е, па сега тоа е убаво што го постави прашањето, сега нели Европската Унија тука ни е крива меѓународна заедница, а дали може би ние не сме добиле вакцини затоа што некој сакал да уствари профит? Еве, прашање за управата за финансиско разузнавање, пошто како да немаат што да работат. Прашање за не за финансиско разузнавање, прашање за милион долара. Од една единствена причина, што е сега... Та не беа повеќе, милион беа. Многу повеќе,
30, веројатно. Еве сега ја имаме, знаете, ја имаме соседна Србија. Сега не сакам да бидам србоман и не сум србоман, но очигледно е дека Вучич набавува вакцини од сегде. Како е можно Вучич да може да набави вакцини од Pfizer? Не знам. Се предпоставува дека тие се, ја не сум, далеко сум од стручњак за тоа, но тие биле наводно најдобри. Новинар, можете да прашате, еве, веројатно да не се отворени за јавноста, дали е Брнабич или не знам што, па можете ви објасни, еве, пробете интервју. Нема потреба да правам интервју, Вучич сами одговореше, на Face TV го гледав на Босанскава телевизија, кога го прашува зашто вие имате вакцини, ние немаме, он вика, затоа што јас се јавував сегде, односно, самиот воспоставував контакти со компаниите, уште, а не чекав на Ковакс механизмот, за разлика од Заев. Зошто еве сега? Ама не чекате ова, барањево за фирма во Хонг Конг се поклопува со никој дати таму кога требало да се бараат купување на вакцини во Дојкинври, кога е се да, тази, да. Така да, значи, има некоја позадиска игра која што има основани сомнинија дека е можно да има некој... Многу е веројатно дека наместо да купат директно од производителите на еден или на друг начин, нашите власти си основале офшор фирми за да можат да ги купат од своите офшор фирми по дупло висока цена. Не знаеме дали се властите има основани сомнинија дека е поврзана фирмата, тоа треба еве управата за финансиско разузнавање да го истражи. Па може да ги искористат и механизмите нели на нашите НАТО партнери да им помогнат го истрагата и да видиме кој што, зошто правил и зошто со некупувањето на вакцини ја нарушува реално националната безбедност. Сега да видите каква пропаганда има по социјалните мрежи. Михајловски Ване, со име и презиме, пишува: абе да ви го напикам во... Ама... Лигушите, ова не е вулгарност, значи да ви го напикам, не подлежи на Совет за радиодифузија. Каде бевте за Кежаровски, за Бошковски, па, за ред други кои ги растргна? А вие тогај ги растргнавте. Еве, господине... Еве, јас сум бил, значи, тогај секогаш против УБК. Не. Господине Михајловски Ване, веројатно голем поддржувач на Заев Зоран, јас кога го затвараа колегата Томислав Кежаровски, бев еден од оние кои се туркаа со полиција пред музејот на ВМРО. Тогаш бевме малку колеги, предводени од ЗНМ, јас тогаш како млад новинар, бев еден од оние кои беа во првите борбени линии кои го бранеа Томислав Кежаровски од тогашните власти. За ова постојат живи сведоци, за ова постои и моје интервју во неделниот весник Фокус, кое се уште си го чувам дома негде во кавадарци и ќе се обидам деновиве да ги најдам цитатите од тоа што сум зборувал за Фокус во однос на Томислав Кежаровски и како сум го бранел. Од друга страна, сега, кога против мене се водат два случаи за одавање на државна тајна затоа што сум бранел јавен интерес, колегата Томислав Кежаровски се крие како глушец во анусот на власта. Колку и да звучи ова брутално, колку и да звучи ова гадно, ќе го кажам. Затоа што овој човек, за кој сите ние како фела се боревме, сега е полтрон кој се појавува по партиски митинзи. Јас, господине Михајловски Ване, не сум полтрон. И никогаш нема да бидам полтрон. И секогаш, независно какви идеолошки стандарди застапувам, пред се ќе ми бидат принципите. За принципи со мене не верувам дека ни Томислав Кежаровски може да зборува. Јас сум пример, јас сум борец против и жртва на режимот, значи и во Фокус исто, јас сум имал интервјуа со години, значи сега... тоа било многу тешко да се зборува против Кежаровски. Вие сте првиот човек во Македонија кој излегол и кој зборувал против Сашо Мјалков јавно. Да. Значи вие и Никола Младенов. Да, немаше. Да. Значи тоа ве остава единствен жив. Секоја почит за господинот Младенов, нека почина во мир. Прво што сум жив. Мислам и тоа е господина. Ви се случува одредени... Па имаше, значи, 300 обиди од УБК за местења, за ова, за ова, за ова, мислам, не знам, тоа се травми кои што ги преживува.
И еве, дали се чувствувате задоволен денес кога гледате дека Мјалков е во затвор? Видете, таа правда јас се чекав 15 години, нели, како правник, знаев он како действува, конкретно за мојот случај, знаев што прави. Јас ги опоминував, Гордана ми е колешка, значи, викав Гордана, не подлегнуј под притисоци, под влијање, ама тоа не помага. Значи, сатисфакцијата стигна. Нормално сите бевме разочарани кога се обиде да избега. После 15 години, мислам дека, нели, Туфекџич рече, нема, како беше, место за триумфализам или не знам што. Конечно, сметам дека некоја правда е задоволена дел од правдата, но повторно со помош на меѓународната заедница. Доколку оставаа на нашите власти, ти одамна ќе се испадат. Па ти може би си испазарија. Па мислам дека има некој пазар, но благодарение на една влијателна амбасада дека пазарот падна од вода. Има тука многу незадоволни, некои многу реакции, нели, од определени ветувања, ама нема да му биде прв пат на тој лик да нели даде лажни ветувања. Бежовски, од прилика тука негде завршуваме со нашиот утрински подкаст. Ти благодарам многу за ова гостување. Благодарам за можноста. Се надевам дека ќе побудиме интерес кај јавноста да се интересира во врска со овие прашања, без разлика нели кој е на власт, кој не е на власт. Ете, мојата карма некако ме доведува секогаш да се борам против системот, што не ми е лесно реално да ви кажам. Отварање на нови битки против вечита опозиција да бидете. Па меѓу другото, ја не сега да ме обвинува за не знам што дека. Дека вие сте го, не, бигам, ај се, па Бежовски дека го поддржувал, ај за мене може. Да. Значи, ајде, ај, некако ќе прифатам, ама сега викам, не може гостино да ми го навредувате. Не, добро, тоа не се цени, нели, жртвата што сме ја дали. Не, никој не суди за тоа. Очигледно кај нас има 3 дена меморија, задутре ќе заборават дека Лјупчо Николовски бил види во Дубај додека тие у 10 саат не можеле да мрднат од дома. Ама еве со шарените, ние, како да ви кажам, имаат заслуга за рушење на режимот на Груевски, ама сега треба да направат нов режим, да учествуваат во правењето или треба да го дигнат гласот, затоа реков дека они имаат искуство за заштита во борба на човековите права или тоа го правеле определен лукративен интерес. Секоја револуција полош од ги јаде своите деца и создава систем кој е полош од претходниот. Затоа е најдобро работите да не се менуваат на револуционерен начин, туку да се воспостави систем со checks and balances, со поделба на власта, систем кој самиот себе си ќе се контролира. Ама ние тоа што вие го предлагате е токму тоа. Е па токму мора да излеземе од тоа партиско племенско уредување. Ние сме во моментот во племенска заедница. Имаме одлука на пржинска, не знам, влада, пржинско ова, пржинско она. Во држава која што се стреми да влезе во ЕУ. А што мислите дека тоа не го гледаат странци? Еве ЕУ конкретно. Па може еден куп за белешки да даат. Та дори да добиевме датум, значи ние ќе се сопневме по основ на тие прашања. И загадувањето на воздух. Се секавате дека прво Франција не блокираше? Да. Па потоа не блокираше Бугарија. Па и Холандија, мислам, некои забелешки имаше. Зошто кога не блокираше Франција, Бугарите тогаш не ги изнесо овие барања? Ова е све... Тоа е игра, значи. Игра. Ние и да добиевме датум под снежните чекори, голем дел и по наша кривица, ќе бевме сопнати за годувањето, да го спомнам. Меѓу другот. И тоа е критериум за влезвој. Ние имаме страшен однос, лош кон животната средина. Меѓу другот. Јас се надевам дека ова ќе биде нели некоја промена на системот. Јас себе со мал придонес кон заштита на филата конкретно, ама ја заштитувам. Верувате дека актуелната опозиција може да се избори ни се ова? Пред се мислам на ВМРО-ДПМ, не? За кое прашање? Па некако да се сменат работите. Да се смени власта? Не само власта, принципот на владење. Значи да наметнат некој нов стандард доколку утре ја освојат власт. Ама тоа мора да го направи. Значи реформата во опозицијата е клучен чекор за одење напред. Значи сега, например, гледате сега ние што имаме, власта има избори за председател, имаме само еден кандидат, а е најавено реформа дека ќе има. И тоа Заев го представува како демократски чекор. Сега вие гледате дека таму колку е послушно членството, нема ни еден член кој што се осудил да се кандидира. Зошто? Не треба да има различно мислење во СДС, например. Филип Петровски е во ВМРО ради тоа. Да беше Филип Петровски во СДС, ке се кандидираше, да. А добро. Се шегувам нормално. Не, добро, сега зборувам. Да. Значи, не може и во таа толкава партија да нема луѓе кои што мислат спротивно од Заев.
Јас сум фрапиран, нели, со нивните пробугарски ставови кои што ги изнесува во јавноста. Та дори во 90-тите вие замислете да сте му кажале на Бранко и на просечен член на СДС дека неговата партија ќе биде, Ванчо Михайлов ќе биде мало дете за неговата партија во 2020 година, ќе го направиле човекот комплетно луд и лудак. Мислам, меѓу друго, се разбираме што кажувам. Уште една трагедија на историјата и уште едно изненадување кое се случи во Македонија. Да, тоа што ВМРО ги брани партизаните, а СДСМ ги напаѓа. Тоа е шифт голем на политичката сцена. Поголем шифт на политичката сцена. Одамна не постоја. Безовски, ти благодарам уште еднаш. Да, благодарам јас. Длабоко го пробивме терминот, почитувани слушатели. Јас ви се извинувам доколку бев малку експлицитен во овој одговор до нашиот слушател, но навистина ми е жал и навистина мразам кога некој онака се обидува да ми сузбие одредено дело. Јас навистина сум учествувал во тие протести, а сега еве ме обвинуваат дека сум бил против нив. Лидер FM се грижи за вас. Лидер FM од Мексико Сити до Абу Даби зрачи преку својот лајвстрим на лидер.мк, сега веќе редизајниран, а во Скопје зрачи на фреквенцијата 107.4. Радиото има одлична музика, останете со нас, продолжува мојата колешка Јелена со незиниот радио подиум, кој ќе трае дури до 3 часот денес. Јас сум Љупчо Златев, главен одговорен уредник на Лидер FM. 17. март 2021 година, ова утро техничката реализација на Јане Јанков и Мартина Костандинова. Бидете тука.